информациите стигнуваат до вас. Со интонирање на химната на Република Албанија започна академската година на Државниот универзитет во Тетово. Во преполниот амфитеатар покрај заменик министерот за образование Сафет Незири беше и веде ректорот кој ја потпевнуваше химната на соседна Албанија. Ова не треба да се свати како провокација, истакна Незири. Тој објаснуваше дека не е прв пат да се интонира химната. Досега тоа не било проблем, па не треба да се проблематизира ниту сега, истакна заменик министерот. Не се работи за химна на некоја држава. Тоа е национална химна, химната на знамето на албанците, кое што знаме е легитимирано и е озаконето во Република Македонија како знаме. Значи, тоа е химна каде што не дека сакаме на некого да провоцираме со химната на албанците, ниту сакаме да омаловажуваме некого. Со слично објаснување пред неколку недели, Незири го правдаше интонирањето на химната во Џепчиште, кога се пушташе во употреба ново основно училиште. Ниту тогаш, ниту денеска, државната химна не беше интонирана. Професор доктор Вулнета Мети.